Се предлага електронско гласање на диаспората. Тоа значи без никаква проверка на луѓе кои што не знаеме, наши иселеници, каде се, кој ќе им го провери идентитетот. Едноставно пред компјутер ќе може да гласаат и тоа ќе има еднаква вредност како гласањето во татковината. Не точно се кажува на кој начин тоа ќе се регулира, дотолку повеќе се укажува дека ова електронско гласање на диаспората треба со подзаконски акти да го утврди Државната изборна комисија, а не како што е редот да биде тоа утврдено со закон. За разлика од досега, кога се смета за важечко ливче само доколку е заокружено бројчето пред името на кандидатот, односно партијата, сега се дозволува и поинакво означување на тоа за кој гласачот би гласал.